Иване, как си? Много добре. Поздрав од Зоки. Много добре. Седи тука при нас, да? Нема веќе како досега, токму фактот дека новата влада не само што се откажа од подчинувачката политика на нивните предходници, туку и жестоко реагира на секоја бугарска провокација е причината за гневните и остри реакции од Софија. Љубави, брат шампионе, се само дел од понижувачките зборови на кои досега беа навикнати бугарите, а ги нема во речникот на новата влада. Почна од екс-премиерот Заев, во живот ги одржуваше поранешниот шеф на дипломатијата Османи, а завршија со мандатот на Ковачевски. Прво, за шампионите додаваме еден шампионски од Америка, Пури. Не, Пури само радо ги прибират, девилите гора. Пури, коњак, но пријаво го като символика, братко мој. Провокациите на тема Бугарија беа дури и смешни за македонската политичка елита. Поранешниот прв човек на владата Димитар Ковачевски гласно се насмеа на невкусната шега на албанскиот премиер Еди Рама дека бил премиер на идната западна Бугарија. Future West Bulgaria. Понизноста на Македонија кон Бугарија ја покажуваше и поранешниот министер за надворешни работи Бујар Османи, пообична кафеанска тепачка, сочувствуваше со Христијан Пендиков и неговата мајка, без воопшто да има било какви резултати од истрагата и причините за тој инцидент, кажа дека и верувал на мајката и дека Пендиков бил натепан од причина што бил бугарин. Мене ми е важно тоа што ќе го каже оштетениот и тоа што ќе го кажат родителите и затоа реков денеска мора да го прекинеме овој циклус на провокации и насилство. За разлика од попустливоста кон Бугарија, која беше еден вид заштитен знак на претходната власт, новата жестоко реагира на бугарските провокации. Министерството за надворешни работи и надворешна трговија побари извинување од Софија поради пропустот во кабинетот на бугарскиот претседател Румен Радев, каде го немаше македонското знаме при фотографирањето со претседателката на Македонија Гордана Силјановска-Давкова.